počitovanje slušatelje na Radio Lider. Допред месец-два, доколку некој ви кажа, ве прашаше што е најголемиот проблем во светот, ќе кажавте коронавирусот. Повеќе од две години светот е окупиран со ова прашање, но сега наеднаш на сите канали главна тема е војната во Украина. Поради некои лични причини во изминатиот период не можев да имам емисија, но постојано ги следев професионално сите овие настани. Може би малку е и премногу нескромно од Македонија да се коментираат случувањата на 2-2,5 илјади километри од овде, но сепак ова е едно прашање кое ја засега цела Европа. Се повеќе на мејнстрим светските канали го слушаме изборот World War 3, односно Трета светска војна, а синоќа во текот на целата ноќ сите оние кои се како мене и кои останаа малку подоцна да следат вести дознаа дека е можна нуклеарна катастрофа во Европа. Имено синоќа во дворот на нуклеарната централа Запорожје во Украина, која е далеку поголема од нуклеарната централа Чернобил, се водеше битка и беше можно и експлозија. Сите светски лидери се загрижи околу ова и оваа вест е главно ова утро. За оваа вест и за многу повеќе денес разговарам со Раби Седрек, безбедносен аналитичар кој доаѓа од Блискиот Исток. Раби, некако малку сме и лецемерни ние европејците. Кога слушаме вести за војна во Афганистан, во Блискиот Исток, па дури и за Азербејджан и Ерменија, некако ни е се едно. Но кога војната ќе тропне на нашите врати, малку сите сме повозбудени. Дали овој процес малку го извади и евроцентричниот однос на планетата Земја? Нормално дека кога се загрижуваш, кога се секираш за нешто, секогаш се секираш за тоа што е поблиско од тебе. Може би настаните во Блиски Исток, голем дел од луѓето во Европа ја гледат како многу далеко, но не се далеко. Например, после настаните во Сирија, беше резултат на тоа огромна број на бегалци што дојдоа во Европа. Така да, било кој настан што се случува во светот, дали далеко или близко до нас, ќе има дефинитивно некаков допир со нашата чувства и во нашата секојдневниот живот. А конфликтот, особено што се случува сега, има некоја димензија многу поголема од тоа што се случува во Блиски Исток. Не би кажувал дека е лицемерие или не лицемерие, затоа што тука димензијата што ја взема тој овој конфликт е оди на повеќе светски ниво отколку на регионалниот ниво како што се случи во Блиски Исток доминато. Да, но исто јас гледам едно друго лицемерие. Сега може ова ќе звучи премногу левичарски, но голем дел од европските држави негодуваа кога требаше да се примаат бегалци од Блискиот Исток, а оние кои најмногу негодуваа за бегалците од Сирија, од Ирак, сега се први кои ги примаат бегалците од Украина. Пред се тука мислам за Полска, да речеме. Види, темата врзана со бегалците и малце исто таа многу комплицирана, затоа што самата Европа е градена, еве, гледам како Германија, која е една од најјаките економии во Европа, незината економија беше градена врз основа на имиграцијата што се случува во 50-те години, во 50-те години од страната на турците и на другите што заминале во Германија тамо и направиле многу голема контрибјушн или учеството во денешната економија на Германија што ја гледаме денеска. Ама генерално Европа има голем проблем со наталитетот и фертилитет, нема веќе, има оди во многу голем демографски промени и има потреба од персоналот. И сега да, може да бидат малце, да кажаме, релактант или малце отпор спрема мигрантите од Блиски Исток, денеска од Украина сите одворе врата, ама пак ова еден како се вика тип или вид да покажуваат на Русија, сега користам многу едноставен збор, како тоа, како повеќе инает
кон Русија, отколку стварно ги одворат вратите ни. Зато или емпатија. Да, затоа што самите западните земји во Европа во години, пред 10 години, настрадале од миграцијата од индивидуални индивидуалци од источната Европа, особено од Бугарија и Романија, кога станале дел од Европска Јунија и се спразниле двете те држави. И сите вработени, сите skilled workers, занаяджијата и све, се заминале и отишле у Запад. Вчера дознавме дека аптеките во Скопје се празни со јод. Тоа е една субстанција која помага, барем се смета дека помага, ако гледа, ако ја гледаме серијата Чернобил, во ситуации кога има радиација. Тоа значи дека граѓаните овде се уплашени од, од можна нуклеарна војна и се проширила некаква, некаков мит дека јодот помага во случај на, на нуклеарна војна и луѓето отишли и купиле јод. Дали е тоа рационално или не, ке разговараме подоцна, но прашањето ми е, може ли да стравуваме од нуклеарна војна? Ова што се случи во Запорожје синоќа е навистина еден настан кој би требало да го потреси секој разумен и рационален. Независно, нели, еве, сега веќе веројатно ризикот е надминат за тоа што Русите ја преземаа цела нуклеарна централа и веќе нема таму битки. Но доколку при таа војна, таа нуклеарна централа експлодира, може да има голема катастрофа за цела Европа, но и за, за Русија. Дали е разумен овој начин на делување од страна на Русите? Дали е разумен овој однос кон овој конфликт кој го гледаме и дали може да се плашиме од нуклеарна катастрофа ваква или пак може би од некоја боева глава? Добро, пред да одговорам за ова врзано со нуклеарно, ќе треба да објасниме што димензијата на овој конфликт што се случува така на брзинг. Значи, секоја земја се плаши од нешто и фактички овој страф е тој што ти вози или ти води кон одредени акции што треба да ги направиш. Сега, големата опасност што ја гледа тука Америка во селото ова што се случува е доминантноста на Русија во секторот или во областата на енергија, бидејќи она е големиот давач или снабдувач на природен газ во Европа. Во овој Америка не може или се плаши да излезе целата Европа од американскиот чадор, да кажеме, затоа што ако се развиват односите економските и трговија меѓу Европата и Русија повеќе од тоа што е моментално, ќе ризикува Америка да изгуби Европа како клиент или како сојузник. А тука не може да дозволи ова затоа што уште до ден денеска Европа плати за Америка сметката на незината интервенција во Втората светска војна. Се додека ова сметка не се подмери, Америка нема да откажува од Европа. Да, но Раби, еве, со ова интервенција која ја направи Русија во Украина, со ова инвазија, ова војна, тоа се вистинските зборови, ако Русите, ја не сакам сега нешто да бидам од оние луѓе кои ќе завземаат хардлайн. Ова е војна, ова е инвазија, тоа е факт. Украина е суверена земја, ни се допагала нас или не, и незината идеологија, Русија изврши инвазија. Ова инвазија од страна на Путин него го оддалечи од Европа. Затоа што сите европски земји застанаа против Русија. Ја нема сега Германија да рече чекајте полека, нас Русија не е снабдувач и така натаму. И сега, тука треба, да, и се согласувам и јас дека ова, јас сум против било како видна војна, не сакам војни, а денеска ние дискутираме, анализираме ситуацијата, не земаме тука страна дали ово или ово. Затоа што ако денеска ги гледаш работите да си русин од Русија, тоа вториот страф што сакав да го споделам тука, на Русија, да кажеме, една од црвените линии на Русија е незината или нивната националната безбедност. А националната безбедност е нешто што не треба да за нив и за руската доктрина не доаѓа тука компромис, иако треба да оди против цел свет. Така размислува Русија, така размислуваат и сите русите, затоа што се имаат и принцип на суверенитет, што во многу другите земји немаат развивано таков тип на таков концепт. Да се сеќавам терористите кога влегува во оној театар во Москва и кога бара да се ослободат некои чеченци, воспротивно ке беа убиени, нели, цивилите кои беа внатре,
Путин одлучи да не направи компромис со терористите и да жртвува своје население. До тоа ниво е бескомпромисна Русија во односот. Да, е овој вид од детеранс, фактички од како да спречеш опасноста пред да се случи. Тоа е тоа оди понатамо од превенцијата. Е таа е руската доктрина во овој случај. А Русија настраде кога им се задвара стеснест, тоа што излезот нивниот до Медитеранското море, straight. Так. Таму и не може они да да прават компромис во овој однос, и тоа беше целата приказна со Крим, за да имат контрола и пристап до Медитеранското море, бидејќи они имат изгорено от ово Првата светската војна. Муабетот со другите мали земји, дали Луганск, дали Донцек, дали овие, тие беат карти во раката на Русија, што немала потреба тогаш да ги користи, и затоа само пред на 21 февруари ги призна. Затоа што овие беат како джокер во неговата рака, и тоа го користеше во случај кога ако Украина ке изрази желба да влезе во НАТО. Се додека Украина не изразуваше желбата да влезе во НАТО, он не ги признава овие држави, се има неговите сојузници таму, се има русите таму, и се беше окей. Во моментот кога они изразија така да влезе во НАТО, и сега ја вади таа карта сега на Донцек, на Луганск, на има на регионот Донбас и селиот регион. Но прашањето е следно. Еве сега веќе од Запад дојде сигнал дека Украина нема да стане членка на НАТО, иако претходно имаше и некои поинакви ставови. Го читав Хенри Кисинџер, извонредно разумни и рационални ставови имаше, тоа е дека за безбедност на Европа најдобро и единствено можно е Украина да биде неутрална земја. Но настрана сето тоа, ќе говориме подоцна малку и за малцинствата во Украина, и за односите таму, и за односот на Русија. Може ли да стравуваме од нуклеарна војна? Да одговориме на прашањето кој е наслов на оваа емисија. Ако се случи нуклеарното, сел свет ке настраде, не само ние ке настрадиме. Сега работава дали ке се настрадиме прво физички, па после економски, или прво економски, па после на физичко ниво, тоа не до... Значи, кога почнеш да зборуваш секој разумен човек треба, не треба да му интересира каков вид или каков тип на настрадување ке се случи, затоа што ако ова се случи, сел свет ке настраде. Цел свет. И сега, работите тоа со јод, со аптеки, со ова тоа, ова не е баш нешто... Тоа е хистерија. Тоа е паника, како паниката со нафта, како паниката со другите работи, затоа што колку... Ова заради информацијата, толку луѓе знаат, затоа треба медиумите да помагат луѓето да разбират овие работи. А да не и да излезе некој на Фейсбук да кажува нешто за јод или за нешто за бензин, па сите да тршат, па се создават криза што не постои или што може да постои после одредено време, а не сега ние да помагаме повеќе да се креира таква криза. Така да, ако се случи нешто нуклеарно, ќе биде нешто катастрофално, ама пак се имам некаква доверба во другите земји, особено земјите што имат нуклеарно оружје, дека они се доволно мудри и се доволно зрели за да можат to contain да веруваме во зрелост и во мудрост. Еве, ќе земам Русија, на земја која во 21 век одлучува да прави инвазија, да го прави ова што го прави во Украина. Поради геополитички причини кои вие ги споменавте, и да, може би тие геополитички причини имаат некаква смисла, но сепак зборуваме за оружје, зборуваме за бомби, зборуваме за мртви војници и цивили. Малку им се наљутив вчера во една моја колумна, мини колумна на представниците на руската амбасада во Скопје. Замислите, вечерва руската амбасада во Скопје организира концерт на руски песни, романси во македонската опера и балет. Прво, ова е непријатно за нивните војници кои гинат во Украина, за цивилите во Украина кои се украинци, но се и руси, насред војна ти да организираш концерт во Скопје. Второ, јас си го поставам прашањето во оваа ваква ситуација, како им го дали и објектот на МОП од македонската држава да го организираат овој настан. Не сум јас од оние хистерици. Например, ми пречи тоа што Russia Today ја забранија во Македонија и налажат дека станува збор за
за технички проблем, а всушност станува збор за, за цензура. Тоа не можам да го прифатам како новинар. Го следев и тој медиум и не можам да кажам дека отстапува нешто многу од стандардите. Ја пренесуваа руската страна, но ги пренесуваа и сите други. Сега наеднаш се забранети поради некаква глобална хистерија. Тоа е проблем за мене. Но исто така, проблем е кога руската амбасада на сред Скопје сака да организира концерт на романси додека луѓе гинат на само 2000 километри од овде. Добро, сега почнеме да збориме за нивото на доверба во мудростата на другите земји, да. Скокнавме на темата на санкциите. Да. Една прашање ке поставам со тебе. Овој беше тука во Македонија, а колку Македонци биле на концерт? Не знам, вечерва ке биде. Сега, сакав да кажам дека секогаш ќе има начин како да бойкотираш или да изразиш незадоволство од одредена тема. Сега, има тука три играчи во ова, добро. Они што организираа концертот, институцијата што им дали местото да прават концертот и одијанс, народот што ќе оди на концертот да ги гледа. Така да не можеме да ги гледаме само од еден аспект, треба да ги гледаш сите три заедно и на крај исходот од тоа како беше. Е сега за мудростата тоа да се вратиме на првото дел од прашањето и затоа јас не верувам во мудростата, јас се верувам во процедури и се верувам во протокол. Затоа што не туку така ајде пука и нуклеарната бомба, па се пука по нуклеарната бомба. Како пожар што се случи во нуклеар фасилити Сабајле. И нуклеарната бомба да ја пука што пишол, нема да се експлодира во тебе. Така да, за секој за се, не само за нуклеарните работи, се има протокол, се има мерки за заштита од овие работи и на крај и се има спротивник кој знае кога да ескалира, кога да притиска и кога да не притиска. Затоа што ако имаме ние страф, сега не од таков пожар ако се случи во некој нуклеар плент, ама ако имаме страф, на пример, Русија може да користи нуклеарно оружје, од другата страна имаш земји што има тука дали ќе провоцираат Русија да користи ваква работа, дали ќе помагат за да дескалира ситуацијата, дали ќе пробат да прават ескалацијата на ситуацијата. И затоа се има процедура и треба да имаме доверба во самата процедура. Јас, ти и земјите што не се, да кажаме, доволно, да кажаме, солидни да земат дел од тој конфликт, нема тука што да прават. И нема тука нито за да купиш јод, или за да купиш хартија туалет, или за да купиш... Да, не говориме. Тоа е народ и неговата хистерија, особено кај нас, со тој менталитет за кој говоревме пред нашава емисија, дури не е вредно ни да се коментира. И навистина сметам дека подобро да се задржиме на суштините. На суштините. И сега, делот од санкциите што сега го прашавте, тоа делот санкциите е секогаш едно оружје, еден вид од војни, еден вид од оружје што може, што е во меѓународно право, што е во сите, да кажаме, војни во светот и конфликти во светот, беше искористен. Имаме простор да стравуваме од нуклеарна војна или немаме? Сакам концизни одговори. Не. Во овој момент сметате дека ја можам да одговорам за себе. За себе, да. Не можам да одговорам јас на вас како човек како. кој ги познава долги години и ги следи безбедносните процеси, сметате дека не треба да се плашиме од нуклеарна војна. Нема. Ако ке ме нема јас и ке заменам од тука, тогаш можеш да размислиш дека и може да има ваква работа, ама се додека сум тука. Сега, не сум до толку исто да гледам на опасност, а да не кажувам или да седам во сред тоа. Ама и онака е да знаеш дека ќе има таква работа. Значи, штетата од било каков тип на нуклеарно, во овој специфичен конфликт, ке се случува меѓу 8 и 10 минути. Значи, нема никој да има време нито да ништо да прави. Така да не зема поголема димензија од тоа. Та се хистерија, паника, не треба да зема така. Да, за 10 минути. Подолго, по-кратко. Да, сите ке земат кола, сите ке тргнат на кај сега, не знам, кај Гевгелија или кај јужниот дел, сега се заглавиш у гужва, така да штетата направи на првите пола саат од експозијата се најопасните. Да одиме некако предходно на кај Грција. Па не е лош предлог, се шегувам нормално. Раби, исто така околу санкциите. Еве, утринава слушав на BBC радио дека санкциите може многу лошо да се одразат за Русија, дефинитивно лошо се одразуваат. Берзата веќе неколку дена не има отворена. Русија е де факто во рецесија, во економска криза, изолирана од целиот свет на многу можни полиња.
Но во Европа велат дека сега многу ќе поскапела технологијата, ќе имало огромна инфлација, затоа што Европа е прилично зависна од руски метали и од руската пченица, ако не се лажам, затоа што Русија и Украина заедно произведуваат 30% од светската пченица, за оние кои не потекнуваат од земјоделски краеви и што не знаат што се прави од пченицата, тоа значи дека лебот ќе ви биде многу поскап и многу ќе има помалку леп, нели, во целиот свет. Е, сега прашањето ми е, дали Европа ќе трпи последици од санкциите кои самата ги воведе на Русија? Овие од Мекенси, нели, кои ги слушав на BBC радио, велат дека треба да се очекува во 2022-2023 огромна инфлација на многу продукти. Сега, инфлацијата е една нормална процедура, значи една нормална работа што се случува и секоја година има инфлација. Сега, има во смисол дека секогаш оди на таа насока, дека има инфлација и оди по таа насока. Работава дали колку брзо ќе оди и колку... Молиме тоа. Да, санкциите може да имат секога, секако дека ќе имат негативен импакт на самата Европа, ама тоа се вратиме на недиверсификацијата на изворите од твоите производи што ги користиш. Значи, кога гледаш, треба да имаш различни извори од истиот производ што го користиш. Не можеш да зависиш цело време на еден производ, па после да, ако се случи нешто, ти фактички ќе врзуваш твојата дестини или твојата судбина, ќе ја врзуваш со земјата што влага во тој конфликт. И затоа диверсификација се вика, од изворите се едно од многу битните работи што секоја земја треба да се грижи за ваква работа и да изголемува незината или неговата продуктивити, продукцијата во одредени предмети што може да бидат предмет после на ексченџ, на размена, на трговија со другите земји. Како гледаме Блиски исток, што сел Блиски исток зависи на Украина и Русија, и затоа се доведола во ситуација многу деликатна дека и земат и од Русија, земат и од Украина, имат интереси со двете земји, а гледаме веќе земјите што знаат и читат ова, почнали веќе да земат од други земји. И сега во тој случај, ако он го земе за 10 денари од Русија, ако го земе од Америка за 6 денари, например, и сега он ке ги сумира и ке прави average меѓу двете, ке ја продава по таа цена. Да, Раби, што правиме со оваа ситуација во која ниту една сериозна држава не застана за Русија во Обединетите нации? Она што може да се види. Дека ниту, спориме, застана тамо Северна Кореја, Еритреја, некои афрички земји небитни, но ниту една сериозна држава не застана против резолуцијата за осуда на Русија. Воздржани имаше сериозни земји, како Кина, како Јужна Африка, не можеме да кажеме дека помеѓу воздржаните сите беа банана републики, но најголем дел, од она што ние го знаеме за цивилизиран свет, за држави со стандарти, така натаму, ја осудија Русија во Обединетите нации. Русија во моментов е во еден огромен проблем околу оваа работа, барем според мене. Па сега, треба пак да гледаме големата слика. Значи, денеска, еве, гледаме дека Кина почна да земе страната на Русија повеќе пати, преко повеќе изјави. Украина за Русија е исто како Тајван за Кина. Ова нешто што многу, ако има ваков тип сега на конфликт и ескалација во тој дел, можеме многу лесно да очекуваме, не дека ќе се случи, ама Кина тука, Тајван, цело време, она ја гледа како дел од Кина. Своја територија, па да. Тајван ли имаш и место во Обединетите нации пред Кисинџер да издействува Кина да дојде на нивно место, и стои Тајван, се викаше Кина во Обединетите. И кога гледаме како се формират сојузниците околу овој конфликт, и гледаме дека во тој случај Јапонија ќе биде сојузник со Америка во овој случај. Сега Јапонија, што е пред
вчера ја бомбардира Америка со две нуклеарни бомби. Да, но од тогаш па наравно. Така да, се сменат, секој ден се сменат работите. А земјите што се воздржани да гласат... Јужна Африка е исто сериозна држава, е воздржана, дури помалку ја зафаќа страната на Русија. Има, сега Јужна Африка малку далеко од нас да говорим на таа тема, ама Јужна Африка има голем дел од економијата контролиран од една група, од да кажеме, од луѓето од потекло од Либан, каде голем дел од нив се од крилото што дава поддршка на Хезболла, што се врзани со Иран, па некако, значи, има тука многу фактори играт во овие работи, ама битно да прашаме, тие што осудија Русија за војната, дали изразија солидарноста и одбрана или помош за Украина или не? Да, не. Тоа е многу битно прашање. Во однос на тоа прашање едноставно е. Сите даваат пазар на Украина, од нас ќе бидат шлемовите, од вас ќе бидат главите. Односно, сите ја наоружуваат Украина, но никој не оди да ја даде поддршка. Тоа може би, може да се толкува и како лицемерна политика, пред се мислам од Британија и од Соединетите Американски држави, но пак, доколку разумно и рационално размислиме и се ставиме во кожата на државниците од таму, доколку влезат воено да ја помагаат на Украина, тие ризикуваат нуклеарна катастрофа, затоа што Русија е нуклеарна сила. И сега, кој е тој здраворазумски што би отишел и би нападнал нуклеарна сила? Тоа да, ама сега ние гледаме една голема промена во светскиот систем, генерално, што има некакво шмек либерален моменталност. Гледаме дека таа може да биде шанса на земјите што сакат да прават вакви промени, дека им шанса за нив да биде дел од ваков тип на промена. И тука зборувам за Кина и зборувам за Русија. Ако гледаме од другата страна, земите во Азија што се прилично големи, како Пакистан, што ќе се знае дека ќе земе страната на Запад, ама да гледаме, например, Индија. Индија не изразија нито став со Русија, нито со Америка. Индија милиарда скоро. А Индија цело време молчи за ова, не изразе ништо. И сега Индија си има тука интереси исто во незиниот регион. Така да, ке видиме дали ке гледат овие земји шанса и како Северна Корија, што исто почна сега пред два дена да дават изјави и така натаму, дали ке искористат таа шанса да види некоја промена на тој ред што веќе го има или не, затоа што сите преметила тука слабостата на, да кажаме, на САД да држи сите работи под контрола. Значи, контролата што имаше САД на светот пред 10 години не како денеска. И тоа можеме да го гледаме во тонот како зборуваат со Русија пред да се случи ова, нели беше нивото на спремноста многу високо, вежби НАТО и така натамо. А гледаме денеска дека сите, како ја оставила Украина, без некаква помош. Мене многу ме зачудува една друга работа. Тоа е следното. Соединетите Американски држави, Велика Британија, нивните разузнавачки служби, долго време знаеле за ово. И тоа е факт. Тоа можевме да го гледаме пред самите настани по медиумите, кога се говореше дека се очекува Русија да нападне, па русите вика, вие ширете хистерија, нема врска. Дури и председателот на нашата земја, он е на нашата земја, не е на Македонија, затоа што така самиот ја злоува нашата земја, господинот Стево Пендаровски, исто така тврдеше дека дури и у октомври знаел дека ќе се случи ова, веројатно преку тие извори на НАТО за информирање. Ако сите знаеле, а Украина еве се жали дека немале авиони, немале оружје, добро еве, не влез, зашо не ја наоружаат до сега Украина? Не сега па. Ако толку многу сакаат да ја победат Русија, може едноставно ги знае. Велика Британија јавно на пресконференција, нивното министерство и премиерот Борис Джонсон ги кажу, британците беа буквално најпрецизни како ќе се одвива нападот, дури го споменува и Киев. Јас не верував дека русите ќе одат на Киев, искрено. Ја мислав ќе се ги земат деловите каде што живеат Russian speakers, односно Русија. Сега, да не бидеме и ние дека тоа се украинци, руси се тие луѓе таму во источниот дел на Украина, дека ќе ги земат тие делови и дека тука ќе заврши војната, нели? Но некако Русија отиде до Киев, Киев веќе се посериозна опсада. За некој ден веројатно ќе биде опколен од сите страни. Се борат за Мариопол, се борат за Одеса, се борат за Харков. Иначе Харков е
Харков и уште две села се колку цела Македонија, да знаеме, вака, да им посочиме на, на граѓаниве, не очекувавме дека вакво нешто ќе се случи, но Западот знаеше. Зошто не ја наоружаа Украина и не ја спремија за ова, туку сега ад-хок им праќаат оружје, па 300 милиона, па ваков бил, таков бил, кога веќе се почне и трае. Па сега, било каков тип на вооружување на Украина и така натаму, ќе биде само провокација и акселерација на тие настаните да се случуваат пред година дена, а да не се, да се случуваат денес. Така, значи Западот стратешки не ги наоружувал, значи, за да го избегна тоа. Јас, да, јас пак гледам тука и јако пак јас осудувам Русија за, за, за војната, дефинитивно, но не може. Значи, пак, не го гледам јас кота како мој става, му гледам како анализа. Дали денеска, ако оди Русија близко до Америка или близко до Франција, да оди да направи една територија и да ја полни со оружје, дали Франција ќе дозволи ваква работа да се, да се случи? Дали Америка ќе дозволи ваква работа да се случи? Така да, и самата Америка призна и знае таа ова работа, и затоа не нема тамо стајно оружје по такова, за да не прават непотребни провокации, затоа што самата Америка не сака да влезе во директен конфликт со Русија. Нема желба да влезат во директен конфликт во Русија. И тоа може да го гледаме. Не, ама, добро, ама стратешки сакаат вака полека да ја цепкаат Русија и да го намалуваат низиното. Во, што е легитимно? Во реде, ама никој не очекуваше, како сега што кажа, за Кијев и така натаму, затоа што Русија се имаше целти саката да ги исполни таму. Сега, за доброто за Русија, тие работи да завршат што побрзо што може. Затоа што ако не заврши тие работи брзо како што треба, ќе бидат изложени на нешто се вика attrition war. Attrition. Тие војните што се наменети за да конзумираш ресурсите на непријателот и што знаат да трае 10 и 15 години. Да, Русија дневно губи по една милиарда. И сега, ако, да, ако се случува и не се заврши овој хаос за следните 2-3 дена, тука Русија ќе биде многу голем губитник, затоа што ќе издржи, знае да истерпи, ама ќе биде многу голем губитник, затоа што ќе конзумира ова Русија и ќе ја потврдува како непријател на сите другите земји. Затоа опцијата да ја одиш, ја вружуваш Украина, не го прави. Америка да сака да го прави, ќе го прави многу подолго време. Нема да... Ама гледаме дека само има санкции и ти сам, санкциите само доволно се јаки за да to contain, за да ги не да ги смират, ама да ги стават работите под контрола. Дали е можно нели да се случи една поинаква стратегија, тоа е еден пресврт од страна на Русија. Очигледно е дека целиот свет е против Русија, но еве сега хипотетички ќе освојат Украина. И што ќе прават со таа земја во која две третини од популацијата не сака руска власт? И сега, и тоа то друга доктрина тука зборува. Тоа е огромен проблем, знаете. Еве ќе го освојат. Еве сега нас ќе носи утре Бугарија. Да. И што кога ќе носи, кога сите ја мразиме Бугарија до дното на душата. Ама... истото може да ќе се случи и со Украина, да речеш. Ама ќе имаш за што да се да преговориш. Ќе имаш за што да преговориш, да ја носиш војната надвор од твојата територија. Тоа секоја но, значи, овај е тренд, е многу стар тренд, ти да не ја носиш војната внатре твојата граница. Војната треба да биде секогаш надвор од твојата граница. Секоја војна што беше внатре од границата на земја, секогаш беше неуспешна војна. И сега, освојувањето на Киев, може да има 10 знаци или символи, ама прво е основно, тоа ќе биде искористено како карта за преговори за после да излезат надвор од Киев. Затоа што Русија интересира тој дел што е јужниот дел, okay, да биде нереално. Таму може да има после проруска влада, како секоја што има, да притискат за одредени работи, ама ќе биде нешто за преговори, а нема да биде како цел за да се заврши и да се земе тој дел, затоа што и они знаат дека они имаат отпор против Русија и нема сега да одиш тоа да го наметнуваш така со сила, не... Да, но веќе го наметнуваат со сила. Во реде? Ова, дури понесет добро. Не знам дали во овие денови не може човек да знае што е пропаганда, што е вистина, но Харков, кој е руски град,
руски град. Во Харков, оние кои биле знаат дека во Харков не се зборува украински, се зборува руски, дури не ни знаат луѓето украински. Е сега, во Харков русите се соочуваат со отпор од луѓе кои зборуваат руси, кои се руси, кои не прифаќаат Русија да ги напаѓа. Дали Русија си прави проблеми во својот регион? Знаете, во регионот каде што живеат нивните. Значи, пак, Русија се гледа свој интерес. Русија се гледа свој национална безбедност. Без разлика на што е цената на ова работа. Русија сака да земе Крим, сака да земе Донцек и Луганск и сака да земе 300 км да ги врзува, како се вика, преко пат, не преко море, овој дел со Русија. Ова е целтата и ови они ке го прават. Без разлика на цената на тоа каква е. Затоа што националната безбедност на било која земја е црвена линија што знае и да оди и осудери и човечката права и се што сакаш, затоа што така функционира, така им е доктрината. И таа доктрината на многу други земји во светот. Да, за жал и затоа светот е во ваква лоша позиција. Или за среќа, не знам. Ако не биде таква, може би ќе биде безредие. Но Раби, знаеш, исто така многу интересен феномен е што ова војна доведе до одредена поларизација во јавност. Јас обично во последно време ги избегнувам социјалните мрежи, но некако мора да ги користиме, се разбира, живееме во 2022 година. А оно што малку, 5 минути да седнам го гледам, е една огромна поларизација во Македонија. Прво имаш еден тон луѓе кои се поголеми украинци од Стефан Бандера и поголеми заложници за украинска самостојност, иако никогаш не биле во Украина. Ама имаш па и овие се вториви многу поише такви поддржувачи на ликот и делото на Путин и луѓе кои буквално некој читав будали пишува и да се фрлело нуклеарка и на Лондон и на вака да било, така да било. Едноставно ќе си го постави човекот прашање о... Добро, луѓе во толку имаат потреба да се расправа, знаеш, понекогаш, барем ние кои сакаме на себе си да си креираме некаква слика дека сме некакви интелектуалци, малку забораваме за овој примат. Не знам како prime, како се викаше на англиски, знаеш, она еден инстинкт животински во човекот и потребата за војна. И сега ова треба да се вратиш стотини години наназад, затоа што тоа што го гледаш денес е тоа резултатот на многу години по, да кажеме, отоманска доктрина, па после тоа по социјалистичка доктрина. Радикалните мислени генерално постои во секоја држава и во секој општество, тоа не е нешто не можеш да бегаш. Да, доминираат пак. Од мене сега доминира и заради круговите каде живееме во нив, во тие баблс во на социјалните мрежи, искрено ти кажам, затоа што е голем дел. Еве јас ти кажам, зборам за себе лично. Јас осудам војната, јас сум за да се чува суверенитетот на секоја држава, сум против да дојде некој со сила да ја руши суверенитетот на државата, на било која држава, не само Украина, и изразувам солидарност со Украина. На исто време, во Украина, например, иако нели Кадиров со негова милиција влегле таму исто да дават помош на русите, и денеска во Украина има одредени групи, тоа преко исто тие видео на социјалните мрежи, затоа не треба да ни биде социјалните мрежи толку извор на вести, затоа што може Тони само... Тони Михайловски го направи херој од војната, не знам дали видовте. Негде на Твитер, сега тоа има цела армија лажни вести. Вадат слика од Драган Бјело Грлич и Никола Кољо од Лепе село, Лепо горе филмов као пијат пиво додека гори село и викаат, еве, руски војници запалиле село, пијат пиво. А они Драган Бјело Грлич и Никола Кољо. Па таму после го извадува, како се викаше, Тони Михайловски со некој исто снимка, мислам, беше од тоне филмом со Тепихот од... со бабата, што би го заборев, како се вика, се го одрежи, ама не ги слушам и го кажуваат. И вика, ова е херојот, вика, на одбраната на Киев. И за ја викам, толку од таму доаѓа една плејада, цели центри, веројатно, една и друга страна имаат за ширење на вакви пропаганди и лажни вести,
Но ја пак ја си го поставам прашањето, како е можно да седиш во Скопје, во на топло парно, еве не ти го изгасија бек таче тамо нешо презема, да седиш на социјални мрежи и единствена преокупација да ти биде кој град денес бил заземан и како треба сега овие да спука, да навиваш, како да гледаш фудбалски надпрева, а всушност на терен таму има глави. Има луѓе од крв и месо, луѓе со семејства, со приказни, еден тон. Јас седнав, например, гледав и на Russia Today, гледав и на западниве медиуми, таму има огромни трагедии на двете страни. Трагедии кои буквално како Босна и Херцеговина на едно многу поголемо ниво. Ако се кажаме на војната во Босна и сите несреки што се случија на сите страни, ова е истото, но на едно поголемо ниво. Босна од 50 милиона е ова. Види, пак ти кажам, социјалните мрежи заради немање доволно и релајабл медиуми за пренесувањето на информација, значи, то пак се враќам на нашите медиуми, што може сега, дали нема ни логистика, дали нема ни доволно партнерство со другите медиуми во странство да пренесуваат работи како што е. Луѓето на социјалните мрежи се изложени на било каков тип на видео. Имаше видео и вчера за една група во Украина што ги мачкат муницијата со свинската маст за да ги пукат на Кадиров, например. И ваква работа, че толку не е одговорна, затоа што може да предизвикува не само настани врзани со конфликтот со Украина и со Русија, ама може да предизвикува работи со Е сега ја да објасниме на луѓе. Тоа е дивизијата Азов. Точно да. Дивизијата Азов е неонацистичка милиција, паравоенна формација. Е сега Украина, тоа е стварно проблем на Украина. Да. Украина не успеа да се ослободи од вакви парамилиција, ова се буквално како оние на Аркан кои низ Југославија правеа нели зулуми за време на војната, тоа армија која не е контролирана од државата и која оди се пресметува веќе 8 години колку таму со локалните руси кои живеат таму. И тоа е сериозен проблем. И тука е пак дефектот и на меѓународната заедница. Да. Затоа што требаше овие процеси да ги стопира во Украина. Не може сега па да се служи. Тие луѓе се сепак руси, сепак се луѓе и не може да бидат тероризирани од некаков Азов. И сега тоа му дава на Путин изговор, века ја ќе влезам за да го штитам цивилното население. Инаку има околу 15.000 жртви од 2014-та со таа шарена револуција која почна во Украина до ден денес. Тоа е огромна цифра на луѓе. Да. Значи, сега тоа ќе се зголеми со десетици и со десетици илјади, но тоа е огромна цифра на луѓе. И Украина не успеа да ги стопира овие групи, кои еве сега се активни во оваа војна. Они дори ги интегрирале во нивната регуларната војска. А исто и проблемот е што Путин со чеченциве го прави исто во ова, тоа пак се пара воени формации, пак доаѓаме на истото. Да, но кога гледаме после неколку дена од конфликтот, од војната, кога почнат во Украина да повикуваат на странски борци да се враќат, да се војуваат за Украина. И тука јас ја гледам опасност, затоа што гледам нешто, знаеш, тој нешто ми подсети на времето на Афганистан, на времето на джихадистите таму што беат регрутирани за борбата во војна, исто ми подсети на времето на странски борци, на ИСИС и така натаму. И денеска Украина има одворено широм вратата на било каков кој беше дел од вакви групи да се враќа во Украина и знаеме сите како функционира тој систем на ако си стране се да војуваш за друга земја како Легион Етранжер во Франција. Јас го гледам тоа нешто што е преопасно. Како се води тоа, деталите на тоа се многу голема тема, мислам дека не да ја одвориме денеска, ама ако сакаш да влезеш во некоја војна и отвориш врата на странци борци што беат дел од терористички групи во странство, тоа стварно исто на пуштање на луѓе од затворите е сериозен проблем. Тоа исто, сакав да го спомнав, ама реков, не е релевантно затоа што тоа се случи во сите земји во светот.
Ама не само не доаѓа во медиумите, затоа што и тоа Америка го прави, тоа сите земји го прават. Тоа е навистина скандалозно. Ама за одредени пак казни или за одреден тип на вакви. Ја спомнав преска цензурата врз руските медиуми, цензура која се спроведува и во Македонија. Сега малку јас сум некој изрод очигледно. И еве сега гледам во коментари, мене ме плюкаат и проруски и проукраински настроени луѓе. Ја пак ја кажам, ова е агресија на Путин, ова е ужасно, ова е крволочно, ова е асоцијално однесување, независно што се работи за остварување на геополитички интереси. Но сепак, во 2022 година, да забраниш телевизија да се емитува на цела територија на Македонија, вчера им звонев на мојот оператор да не го именувам, да ги прашам зашо ги неам, Russia Today Documentary и RTR Планета, и ми викаат имаме технички проблеми. Знаеш, се ме лажат дека имале технички проблеми за да не се соочат со тужба, па сепак некој договор имаме подписан. Сакам да ви кажам дека овој однос па исто така ме нервира. Не може. Едноставно, окей, русите прават глупост, ќе ги осудиме, ќе помогнеме се што можеме и сметаме дека тоа е погрешно. Изолирани се од цел свет и така треба да остане. Но сега кога цензурираш ти руска телевизија, покажуваш дека нешто сакаш да скриеш, може би. Што е тоа што сакаш да го скриеш од своите граѓани? Тоа е слабост. Цензурата е слабост во демократско, во слободно општество. На секој треба да му се даде шанса нешто да каже. Нек ни гледав BBC, обично од нив се информирам секојаш за се, омилен медиум мисля, и некој пуштија пратеник од Единствена Русија да ја образложи руската страна. Човекот се изглупира, вика со цвекиње, не пречекува нешто што не го видовме. Дека негде во Украина русите ги пречекаа со цвекиња, но сепак BBC му даде шанса да ја каже нивната страна. И сега, наеднаш, ние само од една страна можеме да се информираме за случувањата таму. Зошто е? Од каде доаѓа потребата за цензура? Истото го гледаме за социјалните медиуми. И сега, потребата на цензура, да кажаме, јас ке ве прашам, што може Македонија да помага во овој конфликт сега моментално? Ништо. Ние можеме само немо да надгледуваме и единствено да ја пуштиме Славјанка да отиде кај русите во Менза, кај нив, па така некако да ги ослабиме. Се шегувам нормално. Без разлика. Да. Јас кажувам дека Македонија нема никаква алатка да може да помага ништо тука. И сега, нормално со изразувањето на солидарността со Украина, можно со осудувањето на руската акција во овој, ама нема тука, не може да воведе санкции, реално не може тоа да го прави, затоа што зависиш, например, 100% на гасот од Русија. Да, ние сме една од енергетски најзависните земји од Русија, тоа мораме да го повториме. Овде имавме една анализа на лидер, направена заедно со невладината организација Конзерватив МК, која Македонија ја стави како една од најенергетски зависните земји од Русија. И сега, тоа покрај дека Македонија треба да работи на себе за да биде, да кажеме, доволно јака баран во една работа, за да може да ја користи како джокер во бил како меѓународен настани, санкциите што ги воведува земјите што се против овој конфликт се сериозни санкции. Едно сакав да објаснам исто во санкциите, дека санкциите не се наменети само против државата, па кажуваат зошто, например, тој бизнес, рускиот бизнес, например, во Америка го затварат. Затоа што поентата од тоа ти да изразиш на самиот народот во државата каде ти ги воведуваш санкциите, он да врши притисок на неговата властата таму за да се смени таков став. Во смисол дека, кога ќе гледа Русија, дека многу руси настрадат од вакви санкции, може ќе се размислуват да ја стопират агресијата. Да, многу спортисти руси кои реагира, многу бизнесмени руски кои реновира, но тоа што видов, реагира, да, но тоа што видов и што мене не ми се допаѓа, ако ти си русен се роден во Америка, или ако ти си русен што се отишол во некоја западна земја која имаше 5 години, живееш цел живот, си имаш државјанството во земја каде живееш, и гледам реакциите од самите народи против вакви индивидуалци таму како изгледа. Има тоа, некои светски глупости. Тоа за мене... Исто, она, не знам дали го видовте, ја мислев дека е фейк нјуз, истражив и видов дека не е, а тоа е дека
Универзитетот во Милано сакал да забрани предавање за Достоевски. Познатиот руски писател имало најавено предавање од италијанец, професор кој нели ке говорил на тоа предавање за делата на Достоевски, еден од најголемите писатели во историјата не на Русија, на планетата Земја. Е сега, во Италија, рекле ректоратот на универзитетот, не, нема да имаме, вика, предавање за Достоевски, он е русин. Инако Достоевски бил на Сибир, затвореник, затоа што читал забранета книга. Е сега видете што се случува. Во Европа му забранува, значи, имаме санкции кон мртов човек. Тоа, да, се согласувам со тебе, ама на крај они ќе бидат сами губитници. Денеска, ако имаш дел од наука, ако имаш одредена наука, одредена област од наука, дали науката за одбрана или дали науката за економија, и сега ќе исклучиш еден од битните, да кажеме, pillars од ова наука што ја учиш, ти си сам губитник. Така да на Достоевски ништо не му се случи, ниту на Русија се случи, ако ти дегу даваш тоа, предаваш во факултетот, ама самите факултет ќе губи дел од студијата што може да му биде корисна. Но мене, јас сум против индивидуалните акции од луѓето. Тоа како денес, како одиш, ќе се вратиме на времето на Втората светска војна, кога ќе почнат ги напаѓаат луѓето на базата на на вера и така натаму. И затоа тоа треба што побрзо што може да to be contained, да се пребре ова, затоа што може да води во насоки што не се ворет. Да, исто во Втората светска војна многу евреи ги загубија своите животи во Европа, се случи еден холокауст, но Русија сега па бомбардира синагога. И сега, пак да не ги врзуваме верите со темата. Јас пробавам секогаш да ги одвојам овие две различните теми. Сега, врската или темата за Русија, за евреите, за Израел е многу комплицирана, многу е осетлива. Сум напишал нешто пред неколку дена во врска на ова. Значи, да не заборавиме дека на секој евреј, сега Израел гледа како држава, по закон, на секој еврей има право да се врати на својата земја. Значи, она има, се дава право... Осенови од Лев Тахор у Македонија шо беа, тие не ги признаваат затоа што Лев Тахор не ја признава Израел, смета дека евреите... Ние збориме за темата на Израел и во Блиски Исток, мислам во прошлата емисија кај вас, но... Тука мораме да исто да објаснуваме затоа што излезе Зеленски, зошто Израел молчи за ова што се случува и така натаму. Значи, во Израел се живеат 1.200.000 руси таму во Израел. Така да тоа е од прилика се 11 или 12% од електоратот. Значи, не евреи, туку руси. Се руси, евреи руси, не можеш да кажеш не евреи се руси. Се Евреи од Русија, тоа треба да се зема во предвид. Израел има многу голема координација со Русија во Сирија, особено во моментот кога треба да воведуваат одредени војни операции, треба да биде со координација со Русија, затоа што ако не, може по грешка со рускиот систем таму да го напаѓа израелскиот авион. Е, тука таа координација е многу битна. Од другата страна, да, председателот и премиерот на Украина се ешкенази евреи. И затоа они се повикат цело време за еврејската заедница, за. А Израел се труди цело време преку да Израел понуди да ги водат и преговорите. Да ги водат и преговорите и Унгарија, да ги евакуираат. Унгарија исто така повика Полска, евреите од таму до Полска и до Романија, така да и ова го прави исто секоја другата земја што има некаква комјунити таму. Освен ние имаме луѓе кои отишле во Харков за сурогат мајчинство и во моментов се заглавени. Таму со деца стари 4, 5, 7, 10, 12 дена седат во Харков и му се молат на Бога да не бидат убиени. Но... И никој не ги евакуира назад, веројатно нашиот амбасадор во некој подрум од Мара таму во амбасадата, чекајќи да се случи нешто. Е, тоа е. Нашата дипломатија и грижата за нашите граѓани abroad. Ама ова е сликата што треба да ја прави секоја држава, секој човек за својата држава кога излезе надвор од државата. Значи, тука ја нема што тука да коментирам, затоа што едноставно почнеме да гледаме дека дури Талибан се грижи за незините граѓани. Да, талибанците навистина повикаа на разум, на прекинување на војната и повикаа таму тие што биле афганистанци да се евакуирале. Стварно,
Што дочекавме, Рави? Ова е. Дочекавме за мир да повикуваат талибанците. Мислам, стварно више нема смисла, ова на светот му е потребна нова Јалта, нов договор, нови стандарди, нешто ново, затоа што ова веќе не наликува на... Но сме научили исто е многу лекции. Сега пак, овие лекции морам да нагласам дека јас ги зборувам од неутралната точка, значи не правиме анализа на ситуацијата, не дека кажувам дека Русија добро што направи или Америка добро што направи, не лекцијата се... Значи, прво, тука јасна лекција дека националната безбедност на било која држава е црвена линија што не треба да се надмени таа линија. Тоа лекција ја научивме од Русија. А имаш друга лекција на сите што ќе ти кажуваат дека ние сме со тебе, ние ќе војуваме со тебе, ние ќе одбраниме твојата држава на тебе, стоеме за тебе, и тоа друга лекција што сме научили од Западот, дека кога видиме дека сите изјават дека нема да има, нема да има интервенција таму, нема да праќаат трупс, војници таму, и нито нема да дават, освен Канада што има праќано нешто до Украина, нема да праќаат lethal weapons, оружје, како опасни оружје или големи оружје таму. Тоа е втората лекција. А третата лекција исто да не веруваш тој што ти објаснува и ти кажува дека ти си поголем од тоа што си, ти си јак, ти, затоа што гледаме на крај, и тоа од технички аспект како Украина за неколку саати целата паѓа. Ова страшен доказател. Страшен доказател. Како може, значи, пред неколку дена излегува со сателити да покажуваат русите, да кажаме, трупс, како влезат таму со една линија или ред од 60 километри. 60 километри. Да, го видовме тоа. Да. И, да, навистина, преголема концентрација на трупи, нешто тотално... Да. Нешто што е... А па дури, знаеш, па мене само една работа ми е исто така чудна, а тоа е... Македонија како Македонија, зошто на светот не сака да му покаже дека овие случувања во Украина се нешто слично како тоа што Бугарија го прави со нас. Путин излезе и рече: Украина е руска држава, била секогаш руска во историјата, таму живеат Руси. Бугарија оваа теза ја има подолго време, со една единствена разлика што во Источна Македонија имаш 12 луѓе што се чувствуваат како Бугари, немаш 50% од популацијата. Види, ниже не сакам да навлегувам со тие теми, Бугарија, Македонија, сега Србија и Косово, па Грција, зашто што нема крај за ова. А плюс треба да ги, како се вика, hypothetically, треба да, еве, размислуваш, ава ако утре доаѓа Бугарија. И затоа ти кажам, треба тоа да се осуди на, значи, комплетно, затоа што ова прави компромис за, не само за Балканот, и за Шпанија, Бугарија е многу поделена околу руското прашање. Видовме дури го фрлаа таму вчера премиерот затоа што застрана на страната на НАТО, а не на Русија. Бугарија некако како да насетува, добро, они се секогаш на погрешната страна во историјата, генерално треба да гледаш опратно и идеш на другата страна и на права страна си. Се шегувам, нормално, но така се покажува искуството. Зошто Бугарија е поделена? Еве од регионот. Грција ги осудува настанитето, но не гледам некоја огромна дипломатска активност, си кјутат. Некои, так, малце се однесуваат како Израел. Осудуваат, но немаат некои посебни мерки. Бугарија е радикално на западнава страна, но во обштеството, но и во една од политичките партии таму на власт, и председателот Радов, одбиваат да го искористат и терминот војна, дека дури се случува таму. Велат конфликт било тоа. Знаеш, се гледа дека имаат една огромна проруска нишка, Србија од друга страна де-факто ја поддржува Русија. Де-факто ја поддржува Русија, воведе санкции само за Белорусија, пошто мораше малку да му угоди на Западот, но кон Русија нема ни санкции, ни ништо. Србија е целосно на руска страна. Ние и... Турција? Турција исто игра. Многу некако
одмерено, па таму нели имаше лажна вест, го затвориле Босфор. Инаку, само да им посочам на слушателите, Турција нема право да го затвори Босфорот. Тоа не одлучува во однос на Босфорот Турција, тоа е меѓународно регулиран простор и Турција нема никаква... Турција има право Босфор да го затвори, исто колку има право и Русија. Значи, нема право да го направи тоа. А светски медиуми кои се сериозни излажа дека го затворила Босфора. Турција исто игра ни риба, ни девојка. Не сака нешто многу да се експонира, да се истакнува. Ако одиме кон државите кои не се овде баш, но имаат влијање, Словенија радикално застана на украинска страна. Унгарија, која го 10 години слушаме дека господинот Орбан бил денешто сателит на Путин, се покажа како тотално неточно. Унгарија исто така ја осуди Русија, иако Унгарија е земја која има анимозитет кон Украина. Они се во лоши односи постојано, но сепак Унгарија ја поддржа Украина и прима бегалци од Украина. Сега, каде се сите оние кои збореа дека Орбан е авторитарниот лидер на Путин? Ги нема. Затоа што? Унгарија застана зад Украина, Полска застана зад Украина, таму веќе имаме добри односи, и Ловив е полски град, да не се лажеме. Нели, Западна Украина. И гледаме дека Скандинавија е уплашена од Русија, очигледно. Има зошто, затоа што тие се многу близко до границата. Германија во овете санкции не толку многу големи. Франција се уби од објаснување дека тие легионерите не ги пратиле они од легија на странците. Не ги пратиле. А главниот напад доаѓа од Велика Британија и од Соединетите Американски држави. Некако цела Европа е малку така... Европската Унија има, да, силен став против ова, но тие не се воен сојуз. Столтенберг уште првиот ден се... Знаете како? Се чувствувам како толку радикално одговорено со пресконференција. Му пуштија сообщение на Путина, се толку силни, нели? Чудно е. Некако многу е тишина, некако сите нешто чекаат. Да, и многу големи политичари во светот се пишуваат работи на Твитер, па после слушат коментар од Медведев, па после ги избришат твитовите на Твитер. Видите, значи, ова ситуација е тотален хаос, е тотален нешто што не е нормално. А исто време, земјите што до сега ебе не издразија, кога збориш дека ни вака, ни така, ова не можеш да ги to blame them, не можеш да ги напагеш или да ги критикуваш, затоа што било која земја што ќе се клади на грешната страна ќе настраде во следните 25 години. Ова што се случи со санкциите со Русија, ова ќе го издржи Русија, значи голема земја со ресурси, со све, ќе ја само леб, ама ќе издржи овие работи, ама земјите што нивната судбина е врзана со кладењето на една од тие страните, нема да преживеат овие работи. И денеска, ако, например, Бугарија стои на руската страна и се воведуваат санкциите на Русија, ама ти, во моментот кога покажуваш дека ти си со Русија, а ти утре нема да можеш да купиш пченка или пченица од западната земја, затоа што ти ќе влезеш во таа шемата на санкциите. И како ќе преживее државата? И затоа кажувам дека врзувањето на една држава, трета држава, што не директен дел во конфликт, е многу опасно. Многу ја врзуваш судбината на твоја държава, твојот народ со судбината на другата држава. Да, американците дефинитивно можат да се го дозволат тоа. Да, и тоа цело време добро и кажуваат, еве, ние сме со тебе, ние ќе правиме, но не очекувам јас повеќе од многу јаки и тешки економските санкции против Русија. Пред неколку дена излегува во United Nations, Обединените нации, кажејќи дека решението или опцијата да користење на нуклеарното оружје не доаѓа во на агенда или во предвид, а утре дента излезе Путин и има декларирано ова спремността на неговата нуклеарната оружје. Добро, тоа беше PR потек, тие се цело време спремни, PR, ама на крај гледаш дека од западната страна
нема веќе ескалација и нема да има веќе ескалација. А гледаме Германија, например. Со Германија излегуват исто социјални мрежи, се што сакаш. Германија уште зема газ од Русија, така или не? Зема. Така да кога ќе дојде моментот на твојата държава... Сега Свифт го забранија, ама не им го забранија за сите банки, за да може да го плакат некако гасот, и сега ние треба да веруваме дека е забранет Свифтот. И за тоа ви кажувам, еве, да. Сега, например, Германија, тоа е една исто... Ако веќе се забранувањето на Свифтот е стварно радикална намерка, но доколку се реализира, шо само ни кажува дека ќе го забранат, и на дел банките им го забрани, но не е забрането. Ама ова што се случи е големиот доказател што ти кажува дека во моментот на проблемот секоја држава ќе се гледа само свој интерес. Никој нема тука да се... Еве, Германија се гледа свој интерес во однос на енергија. Германија пред одредено време кога излегува со извештаите дека сакат да ги затварат нуклеарните реактори за производството на струја и фактички добивале како опомени дека ако направат ваква работа ќе може да создават една енергетската криза. И сега денеска Германија се гледа свој интерес. Еве, јас имам енергија за мене и толку. И затоа во моментот на проблемот кога се случува секој ќе се гледа само он да се спаси. Тоа е национален инстинкт некако. Да, и тоа е и апликативно исто дома меѓу луѓето. Само ние ќе гледаме Косово да го спасиме, сите ќе гледаат себе си да се спасат. Али ние ќе гледаме Косово да си го спасиме, ние не сме толку битни. Не те разбирам. Да, ова е хумор малку од моја страна на сметка на мојот народ и на мојата држава, но она што мора да го знаеме ние како народ и како држава, дека мора малку да се стабилизираме во однос на овие хистерии и дека мора многу попаметно да се водат политиките, особено економските политики. Раби, гледаш, следува економска криза, тоа веќе е јасно, криза која ќе биде со голема инфлација и со се, гледаш капацитет во Македонија некако да го преброди цело ова? Или ќе биде малку тешко? Јас едно од редките луѓе што секогаш имат надеж за работите, што секогаш гледам opportunity или прилика за работите да одат кон добро, гледам и реално, не само тоа, чисто такви тези ги кажувам, туку труд од различни страни и земји од надвор да работат да прават нешто во Македонија, ама без изголемувањето на продуктивноста на секој што место да седи да работи или нешто, седи цело време на медиуми, на Facebook, на тоа, и ова е нашата слабата точка. Ама се друго, јас си гледам и имам надеж дека ја дури еден од тие што пишувале дека Македонија ќе биде една од првите земји што излезат од економската криза. Значи, Македонија од една страна, да, слаба економија, да, многу дел од skilled workers се заминали од Македонија во странство, да, че има многу слабости во ова страна, ама од другата страна си гледаш дека сивата економија во Македонија работи најјако. Сега, јас ја гледам вака, може ти не ја гледаш вака, ма се ја гледам цел ден, секој ден, на секој семафор, бетонијера има, камион со шут, камион со бекатон, плочки, не можеш да најдеш мајстор, работата сега оди, се има нешто што се движи, ама тоа ни го немаме на хартија. И тоа е тоа. Треба да се регулира малце тоа. Грчите исто успешни економски развој имаат. Арачиново, успешни европски признаени бизниси се контролираат од овде, знаете. Понекојаш, мислам дека наредната сезона на Наркос ке се вика Наркос Норт на Седонија. Генерално, јас се зборувам за тоа што е за бројки, за статистики, се гледам за тоа што ние го гледаме секој ден тука. Така да, јас гледам дека Македонија, зошто да не работи повеќе на темата на енергија, зошто да не работи повеќе на диверсификацијата на изворите на енергија, зошто да не искористи можностите за renewable energy што може да донесе Македонија да биде независна од другите земји. Да, имаме толку многу сонце, тоа, имаме толку и загреот, тоа да не се користи. Толку вреден народ. Раби, ти благодарам за твоето гостување. Благодарам. Се надевам дека успеавме да донесеме барем малку разум во цел овој хаос кој се случува со оваа војна и со оваа криза, и се надевам дека барем малку разумот ќе преовладе и малку луѓето помалку навивачки, а повеќе рационално ќе гледаат на работите. Ти благодарам. Денес е 4
3.2022 година, јас сум Лјупчо Златев, главен говорен уденик на Радио Лидер и уредник на оваа емисија, техничката реализација на Горан Лазаровски и Димитар Митровски. Останете со нас и бидете разумни, малку во информирањето не се подпирајте на се што ќе прочитате, затоа што многу лаги има таму негде и сите сакаат да ве излажат. А многу е потешко на човек да му докажеш дека е будала, од што да го направиш будала, рекол големиот Марк Твен, и со него ја завршуваме денешната емисија.